Младият борач Зоран Шоров участвуваше на два международни турнири во Косово и България, каде освои први места, а во България Шоров беше прогласен и за най-добър техничар. Шоров на международниот турнир Ферис Гури во Косово го освои првото место во категорија до 85 кг, а пак во Пазарджик, България, настапуваше во категорија до 75 кг. Во Косово имав три борби, од кои трите борби ги тепав со технички туш. Во България имав 4 борби, од кои имаше 20 превродувачи мојата категорија, до 75 кг. Првата борба е тепав со туш, втората борба со технички и двете борби исто така со технички туш. Бе прогласен за најдобар техничар на турнирот, со најмногу освоени поени. Шоров сега се подготвува за настап на Европското првенство, а подготовките из истото се одвиваат во Штип. Европското првенство ќе се одржи во Грција, ќе настапам до 75 кг. Исто така конкуренцијата е тешка, но со добра ждреб и добри борби се надеваме на медал. Подготовките се одлични. Исто така тренираме во почнеме од овој викенд и очекуваме до Европското првенство. Нашите репрезентативци во понеделник заминуваат на Европското првенство кое ќе се одржи во Грција.